Значи, Сојузот на извинци на Македонија како само иницијативно реши да ги отвори капиите на извиничкиот центар Охрид како би обслужиле граѓани кои само проценили дека нивните домови не се безбедни за живење. Они значи како што стои во заведите и во принципите на изведништвото во Македонија и во целиот свет, извиниците помагаат на општеството, извиниците се корисни за општеството, со што сакаме да се најдеме, сакаме да донесеме до граѓаните како би креирале подобар свет. Голем праќам апел до сите, значи кои сметаат дека нивните домови не се безбедни за живење, слободно да дојдат во нашиот извинички центар. Имаме капацитет да сместиме до 150 луѓе, меѓутоа не можеме да обезбедиме за сите вреки и подметачи. Во случај да луѓето да сакаат да дојдат, може слободно да си понесат вреки, кемиња, шатори за спиење, како би ги обслужиле во овие времења кога не може да предвидиме дали би имало во земјотрес или би немало. И сите граѓани кои сакаат да помогнат на каков било начин, се повеќе добро дојдени. Thank you.